ми треба време да се адаптирам. Бојан споменуваше бројки, ама јас, слушајки го заменик министерот, кој се осврна на сите дискусии што претходно беа кажани, можам да го посочам следново. Прво, да, тоа делуваше стручно, аргументирано, меѓутоа, знаете како, дури и ноќеска размислувајќи за она што е најважно во овој буџет, и сега беше во дискусијата на претходниот говорник потенцирано, здравјето, економијата и екологијата. Се разбира, мојата дискусија, па и дел од освртот на заменик министерот се однесуваше на екологијата, и јас ќе почнам со една констатација зошто е односот на пратениците од власта таков кон пратениците од опозицијата, зошто ги нема овде 39 членови на неформалната коалиција со О2, јасно ми е. Нема држава во која буџет се носи со обично мнозинство, со двотретинско мнозинство. Затоа е вашиот однос таков. Ние сме статисти, зборувајте си, ние ќе си го изгласаме буџетот. Нема да се зачудам дури онлайн ако се изгласа буџетот. Значи, она што сакам да го посочам е следново. Прво, очигледно е дека заменик министре О2 требало да прави коалиција, треба да прави, и ќе им го кажам тоа, не со пратеници, туку со министри. Тоа е јасно. Бидејќи многу умни луѓе овде сум слушала, а дискусиите се секогаш исти, да не говорам за гласањето. Значи, тоа е многу чуден феномен. Или може би друго. Може би треба да разговарале со лидерите на партиите. Бидејќи очигледно е дека во оваа земја има еден деформиран премиерски систем и една деформирана партитократска држава. Не ја слушајте Гордана Силјановска. Свртете, еве во регионот по научните трудови, ќе видите што зборуваат и за нашите расправи. Значи, вчера се обидов да кажам дека треба да ставиме крај на ние и вие, на вчера и денес. И еве во најважното, значи еколошката димензија, се обидовме да го направиме тоа, меѓутоа ништо од резултатот. Еднаш мора да сватиме дека за да не треба, оти заменик министерот веројатно и не учествувал во креирањето на буџетот, и јас го разбирам, бидејќи јас знам неговата стручност и компетентност, ја истакнав уште при неговиот избор. И тој има аргументи да брани нешто што понекогаш е неодбранливо. Меѓутоа, луѓе, колку пати треба да кажам, собрание, работно тело нема без опозиција. Како не разбирате? Не е можно тоа да обстои. Тоа важело и за претходните да беа, истото ќе го кажев, значи. Што е сега нашиот проблем? Нашиот проблем е сега што ние не сваќаме дека главното оружје во моментов за справувањето и со здравствената катастрофа, и со економијата, и со екологијата особено, е буџетот, парите се. И јас сум шокирана, заменик министре, кога слушам министерка за одбрана како презентира воен буџет. Леле, не баре Черчил за време на Втората светска војна, не се смејте. Значи, сумата е фантастична и не постои посебен буџет. Буџетот министерот за финансии го креира со заменик министерот. Сите паднаа во транс. Воен буџет, и тоа со суми кои би ги коментирала и Ангела Меркел, да ве подсетам, кога велеше дека
Не, имам голема дилема дали овие пари наместо во НАТО би требале германската држава во ваква криза да ги насочи кон здравство, кон образование, кон социјална заштита и така натаму. Значи, кога зборуваме за еколошка држава, оти тоа е нешто што ќе ни отвори пат, оти ние забораваме дека сега не анализираат. Впрочем, ЕУ и не анализира нас во суштинските нешта, за жал, туку во добрососедските односи. Меѓутоа, еве, имаше многу забелешки, вие со право одговоривте со бројки во врска со непродуктивните трошења, како што е она за коли, што знам за намештаи, за привремени вработувања. И сега бројките да кажуваат многу работи. Но знаете ја што посакувам? 0 буџет за коли да има. Па еден буџет за велосипеди, па да заличиме на Холандија, па премиерот по улиците на Хаг се вози, а бакнежи му даваат граѓаните. Аман бре, уште живееме во времето на Нушич. Првото што го правате, намештајот да го сменат. Па тој намештај во тоа министерство, и да ве подсетам овде кога го браневте и кога беше ребалансот на буџетот, набројавте за политички систем, за информатика, во амбасадите рековте, споменавте одбрана и така натаму. Што потреба беше тоа? Секој според својот вкус, со државни пари, со граѓански пари, да средува. Тогаш би била среќна да речат, не ни треба намештај, ово е. Затоа што е време на криза. Оти вие дадовте извонредни бројки промени, како било во 2015, како било во 2019, и јас ве разбирам. Ама сега сме 2020 и е ова не само време на криза, туку време на продлабочување на кризата. И многу срамота е, да ви кажам, повторно да слушаме дека има министри кои може би ги нема на работното место, ама ги има по рестораните. И сега во моето време во мода беше една манекенка Твиги, бидејќи тогаш беа слаби девојки модерни, и влегуваат како Твиги на власт, излегуваат како Санчо Пансо од Дон Кихот. Дури им се забележува и на ликот животот. Мислам дека тоа е непристојно во ова време. И бројките ви ги чув. Што сакам уште нешто да кажам, значи. За вработувањата привремените. Знаете што? Истото би рекла. Во ова време нема привремени вработувања, ама има трансформирање на статусот на специјалистите, да речеме лекари, во траен работен однос. Оти најумното бесплатно му го подаруваме на богатиот Запад. Сум имала сама личен контакт со специјалистите и сум разговарала тогаш со мојата колешка Рената Треневска правно да се реши нивниот проблем. Бидејќи умни, посветени и знаат дека се привремено. Па нели за справување со кризата најважен ни е медицинскиот кадар, треба да се бориме за секоја медицинска сестра и за секој лекар. Екологијата да и се врата. Значи, парите мора во ова време најдомакински да се распоредат. И ако велиме дека екологијата е сестра близначка на доброто здравје, а имаме проблем со здравјето, вистина треба да се обидеме да размислиме дека опозицијата особено шокантно секоја ден ја кажува или подсетува на бројката на починатите, и тоа е вознемирувачко. Ама одамна не сме чуле, вака како деновиве овде, да се спомене бројката на годишно починатите од загаденост. И таа е далеку над оваа бројка. Велите, не знам, меѓу 3000 и 3500, меѓутоа, тогаш човек си вика. Ако не може наука да има со 0,1 и умирам од срам,
кога разговарам со колегите од регионот. Со 0,1. Значи, наука не бива. Па не бива ни со 0,4 здрава животна средина. Не бива ни со 0,1 здрава животна средина. Значи, тоа е она што е, да речам, вознемирувачко, а не само бројките што ги слушаме. И, еве, да не должам многу, бидејќи само сумирам од она што го чув од вас. Кога слушаме за вработувања во администрацијата, времени и слични, а кога слушаме за проблемите на граѓаните во комуникацијата со администрацијата, затоа што кога начелото за вработување не е стручност и компетентност, туку е партиска блискост, а така е, бидејќи вие одете во кое сакате министерство и институција, ќе ви речат од 5 мина 2 работат, а другите се присутни. Професор, ќе ве Значи, само завршувам. Значи, процесот Кавка на тоа ми наличува, да ставиме крај на тоа. И јас затоа очекував поинаков буџет со одветен на предизвиците на оваа ситуација. Тогаш со аплауз ке го дочекав. Благодарам. Следен за реплика е пратеникот Љупчо Пренчав.